Сојуз на дефектолози на Република Македонија уште еднаш спроведува својата агенда и принципи на професионална наобразба и професионализација на стручните кадри, дефектолози и логопеди во редовното образование. Исто така и на останатите стручни служби, психолози и педагози, со цел за повисок степен на инклузивно образование во Република Македонија. И овој пат Сојуз на дефектолози во соработка со Општина Струмица организира обука на тема дислексија, дискалкулија и дисграфија, пристапи, детектирање, детекција и дијагностика. Со оглед на тоа што во нашите забелешки во основното образование дека постојат огромен број на деца со дислексија, се јави потреба за реализирање на ваква обука, да кадрите и стручните служби бидат обучени за детекција и дијагностика на ваквите деца, со цел да им се помогне во пристапот и во потешкотиите во учењето кои доаѓаат од овие тешкотии или на нарушување. И овој пат Сојуз на дефектолози во соработка со Општина Струмица, која што беше финансиски поддржувач преку основните средни училишта и детската градинка во Општина Струмица, ја организира оваа обука, на која што присуствува 30 дефектолози, логопеди, психолози и педагози, како и наставници од образовниот систем од општината. И оваа обука што организира Сојуз на дефектолози, не е само декларативна, не е само информативна, туку учесниците на оваа обука стекнаа знаења за квалитетно детектирање и дијагностика на овие нарушувања, потешкотии кои доаѓаат во образованието на овие ученици.